Ноќниот живот во Скопје по полноќ по контролите поради трагедијата во Кочани. Дали работите или не? Не. На неодредено или? Зошто не работат и оние што имаат легални лиценци? Ова е мапата на земји што дале или понудиле помош преку механизмот за цивилна заштита на ЕУ по ужасниот пожар. Овде, значи, Полска и транспорт и хоспитализација. Романија, на пример, транспортираше. Луксембург два пати транспортираше, без да хоспитализира. Како функционира механизмот во пракса? Фирмата Топлина од Охридско подмолје со 95 вработени предводи конзорциум од компании со вкупно 1439 вработени кои стигна до бизнис во Рек Битола од 25 милиони евра. Подизведувачот добил 61% од изградбата на пет базени со државни пари, иако со закон е дозволено да се префрлат најмногу 30% од вредноста на работите.